Јас сум дел од една изгубена генерација и одбивам да верувам дека можам да го променам светот. Сваќам дека ова може да претставува шок, но среќата доаѓа однатре е лага и парите ќе ме направат среќна. За 30 години ќе им кажам на моите деца дека тие не се најбитното нешто во мојот живот. Моите работодавци ќе знаат дека ги имам поставено своите приоритети, бидејќи работата е поважна од семејството. И ви кажувам дека некогаш семејствата остануваа заедно. Но ова нема да е вистина во мојата ера. Ова е брзоплето општество. Експертите ми велат, 30 години од сега, јас ќе ја славам 10 годишнината од мојот развод. Не верувам дека ќе живеам во земја каде јас придонесувам. Во иднина, уништувањето на животната средина ќе биде норма. Веќе не може да се каже дека моите врсници се грижат за оваа планета. Јасно е дека мојата генерација е апатична и летаргична. Глупаво е да претпоставуваме дека има надеж. Сѐ ова ќе се оствари само ако ние не избереме да го смениме правецот. Има надеж. Глупаво е да претпоставуваме дека мојата генерација е апатична и летаргична. Јасно е дека моите врсници се грижат за оваа планета. Веќе не може да се каже дека уништувањето на животната средина ќе биде норма. Во иднина ќе живеам во земја каде јас придонесувам. Не верувам дека 30 години од сега јас ќе ја славам 10 годишнината од мојот развод. Експертите ми велат, ова е брзоплето општество. Но ова нема да е вистина во мојата ера. Семејствата остануваа заедно некогаш. И ви кажувам дека семејството е поважно од работата. Ги имам поставено своите приоритети, бидејќи моите работодавци ќе знаат дека тие не се најбитното нешто во мојот живот. За 30 години ќе им кажам на моите деца: парите ќе ме направат среќна е лага и среќата доаѓа однатре. Сваќам дека ова може да претставува шок, но можам да го променам светот и одбивам да верувам дека јас сум дел од една изгубена генерација.